Во престојниот викенд на програмата ќе бидат натпреварите во второто првенствено коло во рамките на Втората македонска фудбалска лига, група Исток. Фудбалската завеса ќе се подигне во Штип утре, сабота, додека останатите четири средби ќе се одиграат во недела. Раководството на Брегалница продолжува со традицијата на ноќни натпревари, така да и средбата Брегалница Платјовица ќе се одигра под светлоста на рефлекторите во сабота со почеток во 19 часот. Ова ќе биде дуел во кој сепак Брегалница е фаворит, но она што е интересно се водачите на екипите, кои се во редот на едни од најдобрите во Македонија. Кај Брегалница тој е шефот на стручниот штаб, секогаш добриот и расположен стратег Добринко Илиевски Пижон, додека пак на клупата на Радовишани е итриот тренерски лисец Љупчо Димитковски Гањо. Според протоколот на здравствените власти, натпреварот ќе се одигра без присуство на публика, но затоа пак членовите на навивачките групи Фаланга и Ултра Банда ќе бидат веднаш крај стадионот. Интересно и занимливо е што во предвечерието на овој прв натпревар во новата сезона, умните, квалитетните и креативни дечки од овие навивачки групи го зачинија центарот на Штип со еден прекрасен 60-метарски долг и 2 метри широк мурал кој го краси центарот на Штип и ќе биде морална поддршка на штипските плави. Главен судија на натпреварот Брегалница Плачковица ќе биде Петар Мантев од Неготино. Прв помошник ќе му биде Тоши Ицков, втор помошник Зоран Ангелов, а четврти судија ќе биде Миле Лазов. За контролор е делегиран Љубе Ристевски од Демир Хисар, а делегат ќе биде Маријан Пишмановски од Битола. Еве ги комплетните двојки за ова второ првенствено коло. Брегалница Плачковица, Китго Осогово, Тиквеш Кожув, Слога 1934 Виница, Каменица Саса и Победа Росоман.